Дали како поддржувач на дуалното образование веќе ги правите или ги давате првите оценки за квалитетот на наставата и, се разбира, постигнувањето на крајната цел, односно вработувањето на младите луѓе во државата? Кажете ми, како го рангирате Коле Неделковски? Се чувствуваат ли овде резултати? Да, секако. Значи, ние не сме само поддржувач на програмата, туку ние го осигуруваме квалитетот кај овие два образовни профили кои што ги спомнав веќе. Со тоа што спроведуваме и испити по германски стандарди за оние ученици кои што се запишани. Покрај тоа што, значи, тие ќе се здобијат со државна диплома од кога ќе завршат средното училиште, значи, тие имаат можност да се здобијат и со сертификат дека завршиле дуално образование по германски стандарди, доколку, се разбира, го положат тој испит. Конкретно во Велес, значи, досега спроведовме меѓуиспити за профилот техничар за производно машинство и еве сега генерално вака во споредба со другите училишта, може да кажам дека еден ученик од Велес го имаше најдобриот резултат на државно ниво. Во однос на вработувањата, ќе мора, конкретно за Велес, ќе мора да почекаме да заврши првата генерација и да знаеме колку ученици се вработиле во компаниите кои што се вклучени. Тоа досега беа Маркарт и Брако.